Korniza jo negociuese është të rësisht e definuar nga Bulgaria, përkatësisht ata rrinë pas timonit dhe drejtojnë, kurse Macedonia ende nuk i ka filluar negociatat. Kështu ish ministri i punëve të jashtme Nikola Poposki shpjegoi tërë situatën lidhur me vendin ton dhe antarësimin në BE. Ai shton se kryeministri Kovacevski duhet të mbante qëndrim ku në konferencën për shtyp në Bruxelles i tha jo propozimit francez për të siguruar një pozicion sa më të mirë për vendin. Poposki konsideron se futja e bulgareve në kushtetutën ton nuk është i vetmi kusht për hapjen e zyrtare të negociatave, gjegjësisht të klastereve, edhe pse kjo është definuar në kornizën negociuese në mënyrë të përpikt. Shton se hapja e kushtetutës dhe futja e bulgareve nuk është në një tragedi e madhe, por megjithatë ka edhe disa vërejtje. Jas, lično, ne smetam dhe ka to e tragedia. Lično, mislam dhe ka ako nije, kako država sme se definirale dhe ka obezbeduame opredeleni prava za site, nema причина некого да исклучуваме од тоа и има многу по флагрантни примери од оној со бугарите. Например, во Хрватска вие имате ситуација во која нашата заедница е целосно призната, добива фондови од државата, а кај нас, например, не се ни спомнати во Устав и ги немаат тие привилегии. Хрватска, како земја членка на Европската Унија, утре може да ни отвори таков проблем и да рече, видете, ние очекуваме реципроцитет. Во случајот со Бугарија... И најавено е дека заедно со Бугарите, кога биде, Хрвати, Црногорци и уште ако има други иницијативи. Да, но ви кажувам дека аргументирано, ако гледаме, Хрватска има апсолутно чиста ситуација во тој поглед. Бугарија нема тотално чиста ситуација, бидејќи има еден куп пресуди од Совет на Европа, има целосно несоодветен третман во однос на македонска заедница во Бугарија. Лидур ме нисмане ВМРО ДПМНС по референдум, Поповски влерсон се па пасу ние формулим та чарт та бјутес де па е прцактуар челимин пърфундимтар ветам челоим на ајер. Пара се тъм бајет ние референдум дуе та дие челими и ти. Најбитно е колку интелигентно би бил срочен тој референдум. Значи ние треба да трнеме од крајната цел, што ние. А после тоа да се вратиме на назад. Не само да речеме сакаме референдум, затоа што сакаме референдум, супер, добро, еве ќе се изјасниме, да речеме нема да излезат. Доволно, што сте направиле? Ништо. Еве да речеме ќе излезат доволно и ќе речат не сме за ЕУ. Што сме направиле? Пак ништо. И шефи и дипломацист тоа се нга БЕ-а кур нук до да марим гаранци ме шкрим, пор штон се ме формулимин е катил тоа документит пор корниза негоциуесе, Булгарија си лијет хапсир та блокој сариш. Си пасти, джоја му е рандасиш ме што дихет вија е куче, гјежесиш та дихен дери ку, штети мун та лешој пе дхе та праној куште. Поповски штон се антарсими и плот фучишем на БЕ дуе тъм бетет приоритет стратегик.